Денес започнува првиот описен рок на Универзитетот Гоце Делчев и почнувајќи од денес па до 2 септември ќе бидат отворени вратите на сите факултети. Поточно приемот на документи се случува овде во Центарот за култура, каде што се сместени сите факултети и од страна на Универзитетот се преземени сите необходни обврски кои што се во интерес на сите заинтересирани средношколци за уписи на еден од факултетите на Универзитетот. Генерално, најголем интерес, според очекувањата, е на Факултетот за медицински науки. Другите факултети имаат исто така пристоен број на пријавени кандидати, така да во изминатите 5 до 6 дена може да се констатира дека е според она што се случуваше во изминатите 2 до 3 години. Подетално ќе ве информираме за бројките после 2 до 3 дена од кој ќе заврши овој прв циклус на уписи. Се примаат сите документи на сите кандидати, освен оние кандидати кои завршиле оваа година и имаат само училишна матура. Значи, тоа е законско решение, такво какво што е донесено. За жал, не се доволно информирани средношколците и тоа е можеби недостаток на оперативното известување на оно што е тоа што треба да се случува. Од сите засегнати страни па надолу. Тоа кажува за она кое што сите заинтересирани кандидати кои што имат училишна матура може би требало да се обратат овие денови до Министерството за образование за да се изнајде некое соодветно решение за да се земат во предвид можностите за нивни уписи. Сето друго останува онака како што се постапува во моментот. Јас не навлегувам во концепцијата, тоа е одредба која што е донесена согласно Законот за високо образование, но имајќи в предвид дека голем дел од популацијата реагира, тоа кажува дека не е соодветно информирана училишната популација дека со таков концепт на завршена матура тие немаат право да се запишуваат, имајќи предвид дека во изминатите 10 до 15 години тоа не важиш. Значи, некој требал многу посоодветно, многу подинамично, многу пооперативно да ги информира во четврта година 10-15 пати средношколците дека треба да внимаваат, дека треба да запишуваат и да полагаат државна матура, дека без државна матура нема да имаат пристап на факултетите. Така да, недостатокот е генерално кај сите. За факултетот за кој, на кој факултет се запишувате? Информатика. Зашо обичат точно на информатика запишеш? Затоа што мислам дека тоа се тражи во денешно време. Од кај си? Од Кочина. Добро, зашо го избра токму Универзитет Гоце Делчев? Зашо не е некој друг университет може? Сметам дека е универзитетот има добар образовен кадар и мислам дека ќе стекнам искуство и големо знаење. Но планираш ли да работиш тука со информатика после во Македонија или планираш да работиш? Планирам на страна некој. Го избрав бидејќи ме влече тоа и сакам да го учам тоа и сакам да помагам на болни луѓе и неизнемочни. Од каде доаѓаш? Како? Од каде доаѓаш? Од Велес. Што очекуваш, ќе биде ли тешко, што мислиш? Па не е ништо тешко ако имаш волја и ако учиш. Така мислам. На кој факултет ќе се запишуваш? На општа медицина. А зошто избрав општа медицина? Па бидејќи тоа го сакам да го учам. И ми го привлекува вниманието. Зошто избрав што е тука? Па немам некои причини поради тоа е тука. Тука поблиску ми е до мојот град и за тоа го избрав УГД.